Добро утро. Добро утро. И ќе може една кола? А каде? До Скопје. Кага? До Скопје. До Скопје? Да. А ти кај си? У Мавровка. Мавровка? Да. И чуеш за Скопје? Не бе, не за Скопје, викам у Скопје сум, кај у Мавровка се наоѓам, сега ќе може една кола. А кај си кај Мавровка, од која страна? Од Вартекс позади. На десната страна, надоле. Значи, спротив библиотеката си? Не, не, не библиотеката, тука спротив казиното, подоле од казино малце. Добро, до каде само? До Скопје. Кажи ми, те молам, до каде до Скопје? Ало? Ало. Ќе кажеш до каде ми? Па ти кажав бе, што се смееш, ја сериозен сум, вие се смеете. Па немам коли до Скопје. Ја не викам, ама што коли имате вие? Што коли? Да. Разноразни. Како? Разноразни. По твоја желба што ќе биде, што кола ќе пуштиш, ајде. Па не можам да пуштам, пошто не оди до Скопје ниедна. Еј, ама не, ги стварно сега ќе ти кажам, ама што кола ќе ми пуштиш да се возам? Жити се, пошто ќе излезам со една женска, сега види што подобра кола. Да ти кажам право, коливе не се пред мене и така да не ги гледам, не знам. Ама не, по број ги знаете, како не ги знаете по број? Па не знам јас кој е таму, што е таму и дали има некој таму. Која бе, на пример, ја знам татко ми колку години има и вие знаете која кола што број има. Што се смеете, во така е, нели е така? Е, не е така. Чекај, сега ќе ти кажам право. Знаеш што е шемата? Не. Е, шемата е, ќе искочам со една женска, многу ја сакам, знаеш? Добро, убаво. Ќе ја зимам, ја ќе му речам на таксистот да извади фирмата, кобајги тој татко ми е, знаеш? Добро. Ја ќе му викам, тато, ова ми е женска, она, ова, запознај се, знаеш? Затоа. Аха. Ќе може ли, жите се, ама што кола ќе носите? А, сериозно те прашам.